Го возеше за Будимпешта? Да, не се ја многу сак изразувам некои работи, тој да збору, па да Да не биде после. Да не биде после, тој ќе го оставу како мало загадачно питање, што се вика. Иначе возил сам га свугде кај ќе треба да дојде до Прохор Пчински, сви да ги однесу. На мене ми се јави, вика, неќу, вика, да на овие такси компанија скопске, вика, не. Ја немам ни таксиметар, душа. Ја све од ѓутуре ги га да. Па неќу да ги га меру. И ја не сам му га мерија на njega. На njega? Не, него сам га возија, тако да кажу, даја сам му некој таксу, некој тарифу, тако некој фиксно да речу, и он па плюс ме почасти нешто, и тако, ете, тоа е некој наш. И он джентлмен, значи, джентлмен се подаде. А како бре, естаблишмент. Џет сет. Значи, се јака комбинација, душо. Џет сет. Значи, добар човек. Џет сет, знаеш што е? Знаеш што значи џет сет? Не, не. Па тоа кад припадаш у некое големо друштво, у некое големо опкружение. На пример, ја кад га возу со njega, ја се осеќам како да сам у тој џет сет. А и ти си во тоа. Па мислим, душо, питај кога сам се возија. Ја сам многу од тија, да речу, неки политичари или видне фигуре, ја сам ги возија. Па Стојанче Тангелов га пред да фати Стојанче. Njega. Пред да фати Јапан тамо, ја га вози со такси до аеродром.